почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Денес би сакал да размислуваме на тема Христовата заменска жртва. Жртва за секој вистински верник. Новозаветните верници или Христовите следбеници се наоѓаат на многу возвишена позиција. Светото писмо, Библијата ни открива дека секој вистински нановороден христијанин од вода и дух е прогласен за потполно праведен пред Бог. Еве потврда за тоа. А сега, независно од законот, се јави Божјата правда за која сведочат законот и пророците. И тоа Божјата правда преку верата во Исус Христос за сите кои веруваат. Писмо до Римјаните, 3 глава, 21 стих. На таквиот верник дадена му е Божјата праведност. Пишено е, оној кој не знаеше за грев, Бог го направи грев за нас, за да станеме Божја правда во него. Писмо или второто писмо до Коринтијаните, 5 глава, 21 стих. Таквиот станува совршен пред Бог во Христос. Според таа волја, осветени сме преку приносот на телото на Исус Христос еднаш за секогаш, зашто тој со едно принесување ги направи совршени за секогаш оние кои се осветуваа. Писмо до Евреите, 10 глава, од 10 стих до 14. Има мир со Бог. И така, бидејќи оправдани преку верата, имаме мир со Бог преку нашиот Господ Исус Христос, преку кого и пристапивме со вера во оваа благодат во која стоиме, а и се фалиме во надеште на Божјата слава. Писмо до Римјаните, 5 глава. Таквиот е роден од Бог и станува Божјо дете. А на сите кои го примија, им даде власт да станат Божји деца, на оние кои веруваат во Неговото име, кои не се родија ни од крв, ни од телесна поход, ни од волја на маж, туку од Бог. Евангелие според Јован, 1 глава, 12 стих. Потоа Јован вели, гледајте каква љубов ни дал Таткото, да се наречуваме Божи деца, а и тоа сме. Возлюбени, сега сме Божи деца. Таквиот го прима духот на посинувањето. Сите оние, кои ги води Божиот дух, тие се Божи синови. Имено, не го примивте духот на робството, за да бидете пак во страв, туку го примивте духот на посинувањето, со кој викаме Ава Татко. Самиот дух сведочи заедно со нашиот дух дека сме Божи деца. Писмо до Римјаните, 8 глава, од 14 до 16 стих. Потоа, апостол Павле пишува, а кога се исполни времето, Бог го испрати својот син, роден од жена, роден од законот, роден под законот, за да ги откупи оние кои беа под законот, за да го примиме посинувањето. А бидејќи сте синови, Бог го испрати во вашите срца духот на својот син, кој вика Ава Татко. Писмо до Галатјаните, 4 глава, од 4 до 6 стих. Станува храм на Светиот Дух. Или не знаете дека вашето тело е храм на Светиот Дух, кој е во вас, кого го имате од Бог, па не си припаѓате само на себе си? Зашто скапо сте купени, и така прославете го Бог во своето тело и во својот дух, кој се Божи. 1 Коринтијаните, 6 глава, од 19 и 20 стих. А Бог не утврдува заедно со вас во Христос и не помаза, и не запечати и ни го даде духот во нашите срца како залог. Потоа, таквиот верник кој верува во Исус Христос има прекрасна позиција со тоа што станува пребивалиште на Таткото и на Синот. Исус во одговор му рече, ако некој ме љуби, ќе го држи мојот збор и мојот Татко ќе го љуби. При него ќе дојдеме и при него ќе се настанеме. Евангелие според Јован, 14 глава, 23 стих. Исус Христос верникот го нарекува брат
или сестра или мајка. Те вбројува во Божјото семејство. Еве што рекол тој. Зашто и оној кој осветува и оние кои се осветува, сите се од еден, затоа не се срами да ги нарече браќа. Тоа го пишува апостол Павле, а Исус рече, и ја протегне својата рака кон своите ученици, велејќи, еве ја мојата мајка и моите браќа, зашто која врши волјата на мојот татко кој е во небесата, тој ми е и брат, и сестра, и мајка. Евангелие според Матеј, 12 глава. Исус и Светиот Дух се молат за верникот пред Бог Таткото. Исто така и Духот и помага на нашата слабост, зашто ние не знаеме зашто да се молиме како што треба, но самиот Дух посредува за нас со неискажливи воздишки, а оној кој ги испитува срцата, знае какво е значењето на Духот, зашто по Божјата волја се моли за светите. А тој пак има свештенство што не може да мине на друг, зашто останува довека, затоа и може наполно да ги спасува оние кои преку него доаѓаат при Бог, зашто секогаш живее за да посредува за нив. Потоа таквиот верник се радува и ужива од среќа во Божјата љубов. Апостол Павле рекол, зашто сум уверен дека ни смртта, ни животот, ни ангелите, ни властите, ни сегашноста, ни иднината, ни силите, ни височината, ни длабочината, ниту некое друго создание ќе може да не одвои од Божјата љубов, која е во Исус Христос нашиот Господ. Писмо до Римјаните, 8 глава. Верниците или верникот е под Божја заштита. Господов ангел се настанува околу оние што се бојат од него и ги избавува. Псалм 34, 7 стих. И така, што да речеме на ова, ако е Бог за нас, кој ќе биде против нас? Оној кој не го поштеди ни собствениот син, туку го предаде за сите нас, како не ќе ни подари и се друго со него. Писмо до Римјаните, 8 глава, 31 стих. Сите овие позиции или привилегии, небесни позиции се Божји дар и се стекнуваат преку вера во Исус Христос, нашиот Спасител. Во нив, верникот нема апсолутно никаква заслуга. Сета заслуга му припаѓа на нашиот Спасител, Господ Исус Христос. Амен.